Петмина осомничени за злоупотреба со неизвршување на својата службена положба не ја известиле владата за фактичката состојба во јавно претпријатие за берзанско работење Агроберза Скопје. Останаа без патни исправи со одлука на Кривичниот суд. Во периодот 2019-2021 година доставиле неточни податоци и информации. Со ова дејствие лицата постапиле спротивно на законот за стоковите резерви. Вештиот наот бил приложен кон информацијата до влада и истата била прифатена од страна на владата, при што Агенцијата за стокови резерви Скопје била задолжена да изврши отпис на 1500 тони меркантилна пшеница и 500 тони јачмен за сточна храна, во вкупна вредност од 780.487 евра. Од Кривичен суд информираа дека барањата на јавниот обвинител се прифатени, па на сите петмина осомничени им се одземени патните исправи и мора да се јавуваат во судот.